Ние и натаму ќе бидеме активни во поддршката на проширувањето на Европската унија и на НАТО што се однесува на Македонија. Чешката република долго време ја поддржува Република Македонија на нејзиниот пат кон европските и атлантските интеграции и имаме позитивни оценки за чекорите кон подготовката на Македонија за членството во овие организации, истакна чешкиот премиер Богуслав Соботка по средбата со премиерот Никола Груевски во Прага. Чешката република жали што досегашниот став на Грција до некоја мера го блокира влезот на Република Македонија во Европската унија. Истакна Соботка, притоа поздравувајќи ја, како што рече, добрата волја на Република Македонија да се најде политичко решение на оваа ситуација. Премиерот Груевски рече дека Македонија високо ја цени принципиелната и конзистентна чешка поддршка за што поскоро и безусловно отпочнување на пристапните преговори за членство на Македонија во Европската унија. Според веќе применетиот пристап на паралелно одвивање на преговорите за членство во унијата и на разговори за надминување на билатералната разлика со земја членка. Република Македонија високо ја цени и почитува и заложбата на Чешката република за европска интеграција на сите земји од Западниот Балкан и таа чешка заложба представува потек на лидерство. На Груевски. Тој го информирал колегата Соботка дека македонската влада продолжува со силно темпо и посветеност на спроведување реформи кои значат унапредување на сите обштествени сфери со исполнување на европските стандарди, со натамошна трансформација и модернизација на македонското општество и држава и со политика на добри односи со сите соседи, особено со проактивен пристап во разрешувањето на билатералната разлика со Грција, која покрај почетокот на пристапните преговори со Европската унија, како што рече, ја попречува и нашата покана за членство во НАТО веќе 6 години. Груевски и Соботка се согласни дека има голем потенцијал за економска соработка во двете насоки. Јасна порака од премиерската средба во Прага е дека ширум се отвораат вратите за македонско-чешка бизнис соработка. Со премиерот Соботка се договоривме акцентот во наредниот период да го ставиме на унапредувањето на економско-трговската соработка за цеснување на деловните релации на нашите бизнис заедници, инвестициска соработка и привлекувањето на што поголем број чешки компании во реализацијата на крупни и значени проекти во Република Македонија во секторите како енергетика, земјоделство или транспорт, рече Груевски. Во рамки на официјалната посета на Прага, Груевски се сретна и со председателот на Чешка Милош Земан. Државата планира до идниот септември да го реши нерегулираниот статус на над 2400 станови кои што се користат бесправно по основ на собственост или закуп. Лицата кои живеат во такви станови најдосна до 31 март следната година ќе треба да се изјаснат дали ќе склучат договори за закуп или пак ќе ги откупат становите според услови што ги утврди владата на последната седница. Во спротивно, по автоматизам ќе добијат решенија за закуп. Износот на цената при закуп и учеството при откупот според министерот за транспорт и врски Милеја на Киевски, ке се формира зависно од вкупните примања на семејствата кои ги користат становите. Цената истакна е приближна на пазарната. Значи, сите станови, нивните корисници ќе бидат поделени во 4 групи. И тоа, лица со социјален ризик, лица со ниски приходи, лица со просечни приходи и лица со високи приходи. Значи, во зависност од групите, ке зависи закупнината, ќе зависи и анонитетите кои ќе му се понудат на граѓаните. Овие 4 групи се поделени врз база на приходите кои ги има домакинството кои живе во тој стан. Значи, лица кои имаат стан по основ на ниски приходи добијан и доколку се во базата на податоци на Министерството за труд и социјална политика, нема да плаќаат закупнина. Надворешниот долг на Македонија не е загрижувачки бидејќи две големи компоненти отпаѓаат на трговските кредити и кредитите меѓу поврзани субјекти кои се многу позитивни за нашата економија и сушност се странски директни инвестиции, смета гувернерот на Народната банка Димитар Богов. Во надворешниот долг има повеќе категории меѓу кои се и трговските кредити и кредитите меѓу поврзани субјекти. Голем дел од нашиот надворешен долг отпаѓа токму на овие две позиции. Трговските кредити, чие што зголемување покажува зголемени надворешно трговски односи, што е секако позитивно и задолжувањето кај матичните компании во странство, што се всушност странски директни инвестиции. Тој посочи дека е нормално да сакаме да имаме повеќе странски директни инвестиции, макар и како кредити меѓу поврзани субјекти и повеќе трговски кредити, кои, како што рече, покажуваат дека нашите компании повеќе увезуваат и извезуваат во странство.
Во земјава од Белгија екстрадиран е Воислав Будисављевич, подврдуваат од Министерството за правда. Како второ обвинет, тој беше осуден во судскиот процес Мадам Пепи. Се сомничеше дека го организирал шверцот на кокаин од Перу во Македонија како партнер на Персида Момировска. Му се судеше во отсуство, бидејќи не беше достапен за органите на прогонот, па доби затворска казна од 3,5 години. Најмалку 70 припадници на ирачката армија и полиција загинаа во денешниот напад на припадниците на Исламската држава врз градот Хит во западната провинција Анбар. Екстремистите во моментот имаат контрола врз поголемиот дел од градот, имаат контрола врз неколку полициски станици и контролни пунктови, а запленили и неколку тенкови, арсенал, оружје и специјална техника.